Кои се најпосакувани вработени? Дали си ти меѓу нив? Океј, постојат предрасуди дека работодавците бараат невозможни или надреални карактеристики, или пак дека бараат само диплома. Да бидеш правник треба да завршиш право, да бидеш доктор, медицина, готвач, потребна ти е школа за готвење. Но има стотици правници, доктори и готвачи што ги имаат овие дипломи. Па пошто се разликуваат едни од други? Што навистина бараат работодавците? Накратко, две најважни работи. 92% од менаџерите за вработување тврдат дека нешто што го нарекуваат soft skills или пак меки вештини е еднакво важно колку и основното техничко знаење во некоја работа. Soft вештини значи потребни се без разлика дали сте правник, доктор или готвач. А што се спаѓа во soft вештини? Според менаџерите на прво место тоа се критичкото и креативното размислување. Што значи тоа? Па оној правник кој ќе најде побрзо информации, подобро ќе ги анализира и креира мокни аргументи, има и поголема шанса да победи на суд. Докторката која на база на симптоми и своето знаење ќе може подобро да го анализира пациентот и побрзо да го забележи здравствениот проблем, затоа што не се сите пациенти исти, попрецизно ќе го излечи. И на крајот, нашиот готвач кој има подобро критичко размислување, подобро ќе анализира кои намирници да ги искористи, во кое годишно време, како да креира ново јадење, како да го прилагоди на специфични гости и слично, што ќе зголеми и добивката на ресторанот. Втора важна soft skill вештина се комуникацијските вештини. Во судницата плюс е ако вашиот адвокат одлично презентира. Докторот подобро ќе го создаде наодот или готвачот подобро и попрецизно ќе разговара со помошниците, што не носи до следната soft вештина на тимската работа. Можете да бидете Роналдо или Меси, но нема победа ако не сте одлично синхронизиран тим. Организацијски вештини значи дека можете добро да организирате подготовката на случајот, како што и врвен доктор го организира својот ден со пациентите или готвачот ги организира сите чекори во дадениот временски период за да го подготви својот специјалитет. Емоционална зрелост сушност е вештина, бидејќи не сакате вашиот адвокат кој тоа утро се разделил со девојката да биде хистеричен во судницата или пак да ви го загори јадењето, готвачот затоа што е луд. На крајот, меѓу софт вештините се и странските јазици, логички пожелни за сите занимања, како и за подобро да се снајдете во светот, како и дигиталната писменост, работа на компјутер, социјални мрежи, например и работа со вештачка интелигенција, например како ефикасно да се користи ChatGPT во работата. Покрај софт вештините има и друга важна состојка што работодавачите ја сакаат кај вас – mindset. Ментален склоп или начин на размислување. Сега некој ќе каже, тој ти е таков карактер и едноставно е таков. Меѓутоа и тоа може да се вежба и да се подобри. Еве примери што значи да имате така наречен растечки или развиен mindset. Да бидеш точен или да бидеш уреден, односно да не ти биде сеедно дали доцниш на суд или дали си нечешлан, а сигурно не сакаш неуреден доктор или пак адвокат. Покрај тоа важно е да бидеш проактивен, а не мрзелив. Замисли дека твојот адвокат или доктор нема да истражи нешто што може да биде клучно за победа на суд или пак дури за твоето оздравување. Многу важна карактеристика е да бидеш прилагодлив. Понекогаш ќе биде тешко, понекогаш нема пари во твојата фирма, имало поплава, те претекла конкуренцијата и слично. Но работодавачите ги сакаат оние кои не паничат и не бегаат од предизвици, оние кои што можат брзо да се прилагодат. Голем плюс е и за оние кои имаат желба за учење, бидејќи секој ден се појавуваат нови алати за работа. Сакаш нови рецепти од твојот готвач или пак твојот доктор да знае кои се новите лекови и протоколи во медицината. Еве уште некој. Работодавачот ќе цени ако имате здрави животни стилови, односно помалку боледување, ако сте машина за cool идеи или пак ако ширите позитивна енергија, а не да сте токсични. Па кој не би го сакал тоа, но не го имаат сите. Ајде да сумираме. Работодавците го сакаат не само оној кој што знае да ја работи таа работа, туку и оној кој што има одлични софт вештини и развиен ментален склоп. И едното и другото може да се научи и да се развие, а за тоа во следните стар епизод.